За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите јанија со суви сливи. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: половина килограм свинска кртина, 250 грама суви сливи без семки, една лажица брашно, три страка праз, една лажица црвен пипер, една лажица мешан зачин, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 2 часа. Месото го сечкаме на коцки. Го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Промешуваме. Празот го сечкаме на парчиња. Во тенџере на оган со загреано масло ги пржиме парчињата месо. Откако месото ќе обели, го додаваме и сечканиот праз. Откако празот ќе омекне, додаваме мешан зачин и црвен пипер. Го додаваме брашното. Промешуваме. Налеваме 400 милилитри вода. По 90-ина минути варење во тенџерето ги додаваме сувите сливи. По 10-ина минути го тргаме тенџерето од оган. Од јанијата со суви сливи ставаме на чинија за сервирање. На чинијата ги сервираме и парчињата претходно сварен компир. Декорираме со листови макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.